Во ова видео ќе ја објасниме постапката како се решаваат задачи од множење со двоцифрен број со помош на неколку примери. 25 по 12. Множиме двоцифрен со двоцифрен број. Бројот 25 го множиме по 10 плус 25 по 2. Пресметуваме 25 по 10 еднакво на 250. Вториот број го разложуваме. 25 го разложуваме на 20 по 2 плус 5 по 2. Потоа собираме. 250 го запишуваме, додаваме. 20 по 2 еднакво на 40, плус 5 по 2 еднакво на 10. Собираме. 250 плус 40 плус 10 е еднакво на 300. Ова е пресметување на множење со двоцифрен број со разложување. Вториот начин на пресметување на множење двоцифрен со двоцифрен број е со пресметување во колона. Најпрво ги множиме десетките. Два пати по 5 е еднакво на 10. Запишуваме 10. Потоа ги множиме десетките. Два пати по 20 е еднакво на 40. Потоа множиме 10 по 5. 10 по 5 е еднакво на 50 и 10 по 20 е еднакво на 200. Собираме. 10 плус 40 плус 50 плус 200. Запишуваме кај единиците нула, кај десетките запишуваме нула, бидејќи 5 плус 4 плус 1 се 10, а памтиме 1. Два пати плус 1 е еднакво на 3. Ова можеме уште поскратено да го запишеме вака. 25 по 12. Множиме два пати по 5. Два пати по 5 е еднакво на 10. Во единиците запишуваме нула, а 1 памтиме. Множиме два пати по 2. Два пати по 2 е еднакво на 4 и 1 што памтиме 5. Потоа ги множиме десетките. 1 по 5 е еднакво на 5. Запишуваме кај десетките 5. Потоа множиме една десетка по две десетки. 1 по 2 е еднакво на 2. Добиваме две стотки. На местото на стотките запишуваме 2. Потоа собираме. Нулата ја препишуваме, 5 плус 5 е еднакво на 10, запишуваме нула, а 1 памтиме, две стотки и една стотка што памтиме е еднакво на 3. 32 по 12. Множиме единици со единици. Два пати по 2 е еднакво на 4. Запишуваме под единиците 4. Потоа ги множиме со десетките. Два пати по 3 е еднакво на 6. Запишуваме 6 под десетките. Потоа десетките ги множиме со единиците. Една десетка по две единици е еднакво на две десетки. Множиме десетки со десетки. Една десетка по три десетки се три стотки. Собираме. 4 го спуштаме, 6 плус 2 се 8, 3 го препишуваме. 32 по 12 е еднакво на 384. 65 по 16. Најпрво множиме 6 по 5. 6 по 5 е еднакво на 30. Нула запишуваме, а 3 памтиме. Потоа множиме. 6 по 6 е еднакво на 36 и 3 што памтиме 39. Потоа множиме со десетките. 1 по 5 е еднакво на 5. Запишуваме едно место налево. Потоа ги множиме десетките. 1 по 6 е еднакво на 6. Собираме. Нулата ја спуштаме. 9 плус 5 е еднакво на 14. 4 запишуваме, а 1 памтиме. Потоа ги собираме стотките. 6 плус 3 се 9 и 1 што памтиме 10. Го добивме бројот 1040. 29 по 34. Најпрво ги множиме единиците. 4 по 9 е еднакво на 36. 6 запишуваме, а 3 памтиме. Потоа множиме. 4 по 2. 4 по 2 се 8 и 3 што памтиме 11. 29 по 34 е еднакво на 116. Множиме. 3 по 9 е еднакво на 27. 7 запишуваме, а 2 памтиме. Ги множиме десетките. 3 по 2 е еднакво на 6. И 2 што памтиме, 8. Запишуваме 8 и собираме. Ги спуштаме единиците, ги собираме десетките. 7 и 1 еднакво на 8 и 8 и 1 еднакво на 9. 29 по 34 еднакво на 986. 36 по 42. Ги множиме единиците. 2 по 6 е еднакво на 12. 2 пишуваме, а 1 памтиме. Потоа множиме. 2 пати по 3 е еднакво на 6 и 1 што памтиме е еднакво на 7. Кај десетките запишуваме 7. Потоа множиме со десетките. 6 по 4 е еднакво на 24, запишуваме 4, а 2 памтиме. Четворката ја запишуваме едно место налево. Потоа ги множиме десетките. 4 по 3 е еднакво на 12 и 2 што памтиме 14. Собираме. Двојката ја спуштаме, 7 плус 4 е еднакво на 11, 1 пишуваме, а 1 памтиме, 4 стотки и 1 што памтиме се 5 стотки и илјадарката ја спуштаме. 36 по 42 е еднакво на 1512. 92 по 28. Ги множиме единиците. 8 по 2 е еднакво на 16. 6 пишуваме, а 1 памтиме. Потоа множиме. 8 по 9 е еднакво на 72. И 1 што памтиме, 73. Потоа ги множиме десетките. 2 пати по 2 е еднакво на 4. Под десетките запишуваме 4. 2 пати по 9 е еднакво на 18. Запишуваме 18 и собираме. 6 го спуштаме, 4 плус 3 се 7, 7 плус 8 се 15, 5 запишуваме, а 1 памтиме. 1000 плус 1000 што памтиме се 2000. 92 по 28 се 2576. 74 по 37. Ги множиме најпрво единиците. 7 по 4 е еднакво на 28. 8 запишуваме, а 2 памтиме. Запишуваме над десетките. Потоа ги множиме десетките. 7 по 7 е еднакво на 49. И 2 што памтиме е еднакво на 51. Потоа множиме со десетките. 3 по 4 е еднакво на 12. 2 пишуваме, а 1 памтиме. Десетките ги множиме со десетките. 3 пати по 7 е еднакво на 21 и 1 што памтиме 22. Потоа собираме. Осмицата ја спуштаме, 2 плус 1 е еднакво на 3, 5 плус 2 се 7 и 2 спуштаме. 74 по 37 е еднакво на 2738.